Ова е Марко Николиќ од Ниш, соседна Србија, се нафатил на несекојдневен спортски подвиг да ја истрча делницата од Ниш до Атина. Ултрамаратонот е од хумани побуди, треба да се спаси животот на малата Теодора. Trčimo da bi spasili jednu bebu koja boluje od leukemije. Трчам за да спасам едногодишно бебе кое боледува од леукемија. Потребна е итна трансплантација на коскената срж во Болоња, Италија. Бебето се наоѓа таму. Потребната сума за лекување е 60.000 евра. Досега со разни форми на донации собравме 40.000 евра. Недостасуваат уште 20.000. SMS poruka poslato, znači imamo negde oko 40.000 eura do sada. Секаде каде што патува, Марко ја промовира и жиро сметката каде сите хумани можат да уплатат пари за спас на детето. Ja objavljujem. Има девизна сметка. Оваа девизна сметка константно е објавена на мојот Инстаграм профил. Ќе ви ја дадам и вам и верувам во хуманоста на штипјани. Novac i to je to. Марко трча по 50 километри дневно, но во Штип ќе се задржи повеќе отколку што планирал. Zbog noge, pošto imam neki otok na levoj nozi, ostaćemo večeras i sutra. Поради појава на оток на ногата, ќе морам утре да паузирам во Штип еден ден. Утре вечер тргнувам за Струмица. Ќе трчам цела вечер и цел ден и планирам задутре вечер да пристигнам во Струмица. Тоа се 70 километри. Да, малку изгледа неможно, но што е, тука е. Ќе ги истрчам, бидејќи за 18 денови ќе морам да пристигнам во Атина. Тоа е мојата цел. Za 18 dana da dođemo do Atine, to je neki moj cilj. Марко е убеден дека парите за Теодора ќе се соберат и таа ќе има нормален живот. Инаку, инспирација да се нафати на овој подвиг му дал канаѓанецот Тери Фокс, кој откако му ја ампутирале ногата поради рак во 1980 година, трчал маратон на надежта и собрал 24 милиони долари за истражување на оваа болест.